Преку програмата на Министерството за здравство за континуирана едукација на македонските лекари во најразвиените болници и здравствени системи, досега се едуцирани 2438 здравствени работници, и тоа во врвни медицински центри во Европа и Соединетите Американски држави. Околу 70% од докторите кои биле на едукација веќе применуваат нови методи во јавните здравствени установи во Република Македонија. Ова денеска на пресконференција го истакна вице-премиерот и министер за здравство Никола Тодоров. До сега информиравме дека околу 70% од оние доктори кои што биле на едукација веќе вовеле нова метода и таа метода ја користат. Кога велиме вовеле нова метода, тоа го дефинираме на следниот начин. Или за прв пат тие ја вовеле методата, значи нова методата е за докторот, или е нова методата за болницата во која што работат, или пак комплетно нова методата е за на ниво на јавно здравство во Република Македонија. До сега, преку оваа програма за континуирана едукација на македонските лекари во најсовремените и најразвиените болници и здравствени системи, се едуцирани вкупно 2438 здравствени работници, и тоа во поголем број на здравствени центри во Европа и во Соединетите Американски држави, односно оваа година се едуцираат во преку 40 центри во Европа и во Соединетите Американски држави. Тодоров истакна дека оваа системска мерка воведена пред неколку години дава одлични резултати, добро е прифатена од страна на сите здравствени работници, кои успеваат да се стекнат со знаење и искуства и на тој начин воведуваат нови методи во јавните здравствени установи.